Нова провокација од Рамиз Мерко сред Струга. Надвор од сите правни процедури, без гласање на Советот по системот на Бадентер и крајно без согласност од пошироката заедница, на влезот од општинската зграда е поставена спомен плоча на која пишува „Основно училиште Конгрес во Битола, 1 септември 1941 година“. Прекршувајќи го законот за употреба на македонскиот јазик, скандалозното обележје е испишано само на албански и го велича фашистичкиот период во кој Струга била под италијанска окупација, чиј соработник била Кралска Албанија. На Конгресот во Битола бил востановен албанскиот јазик. Не верувам дека постои друг градоначалник во било која општина во светот кој што има поставено обележје на општинската зграда со која се велича, се слави фашистичката окупација на градот. Ние како советничка група од ВМРО-ДПМНЕ и како општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ ќе ги преземеме буквално сите правни механизми кои што ни стојат на располагање за да го спречиме ова понатамошно ширење на национализам, шовинизам и фашизам од страна на градоначалникот. За жал, очигледно е дека оваа влада ја има изгубено контролата над овие територии на Република Македонија. Повикувањето на придобивките стекнати под закрила на фашизмот со поставување на спомен обележје на објект кој што повеќе од половина век беше училиште под името Браќа Миладиновци, прогласен за значајно културно наследство во 2013 година, не води кон соживот и заедништво во општина Струга. Се повикува на придобивка во 1941 година, кога овој дел од Македонија, тоест целата Западна Македонија, е анектирана и приклучена кон Кралството Албанија. Со декрет на нивното министерство е востановен албанскиот јазик како службен јазик на оваа територија, а училиштето, тоест образованието, се спроведува само на албански јазик. За тоа, која е потребата од поставување на вакво спомен обележје, се обидовме да добиеме одговор од Мерко, но тој не одговара на повиците и пораките, а се оглушуваат и советниците од СДСМ. Како поданици на Мерко, нема осуда од нивна страна за овој страшен чин, бидејќи за нив личните и теснопартиски интереси се над државните, реагираат од струшкото ВМРО-ДПМНЕ.